Нема веќе аздисување со службените возила на град Скопје. На сите ќе им биде инсталиран GPS тракер, со кој во реално време ќе се контролира каде се наоѓа секое возило, по која маршрута се движи, со која брзина и колку време е во движење, па дури и преку специјални сонди ќе се контролира колку гориво се троши. Градоначалникот на Скопје, Орце Ѓоргиевски, вели дека целта на воведување на оваа новина не е само да се спречи злоупотребата, туку и да се заштеди преку избегнување на непотребни трошоци. Секое возило, секој километар и секој литар гориво мора да има оправдување. Ова е систем на одговорност и затоа сакаме со сопствен пример да покажеме дека град Скопје максимално го штити буџетот на граѓаните и дека функцијата не е привилегија, туку обврска. Како споредба дека градот повеќе штеди откако се смени власта, Ѓоргиевски го посочи примерот со ЈСП Скопје, кој само во првите 6 месеци од годинава заштедило околу половина милион евра за гориво. И тоа парите се заштедени, иако во сообраќај биле вклучени дополнителни 50 возила во споредба со истиот период минатата година. Од град Скопје очекуваат дека на ваков начин не само што ќе се спречат злоупотреби и ќе се заштеди, туку и ќе се воведе ред и поголема одговорност со управувањето на парите на граѓаните. Ѓоргиевски вели дека секој заштеден денар ќе се пренасочи кон подобрување на градската инфраструктура и подобрување на условите за живот на скопјани. Според најавите, заштедите треба да значат поголем буџет и за градските паркови, јавниот превоз, улиците, училиштата и културата.